Четири дена, жителите од улицата Страшо Ербапче во Кочани сообраќајно се блокирани. Тие до своите дворови не можат да стигнат со возила, бидејќи на улицата има отпадоци од работа на градежната група. По невремето од 24.7.2022 година попушти потпорниот ѕид на слепата улица Страшо Ербапче во Кочани. Иако уредно веднаш од страна на граѓаните што живеат на таа улица беше пријавено во општината, тие се сетија дури на ден 9.1.2023 година да дојдат и да го поправат. По еднодневна работа го срушија потпорниот ѕид, ги оставија отпадоците од истиот на сред пат и си заминаа. Веќе четврти ден улицата е блокирана и пеше тешко да поминеш, а со возило никако. Место да ни помогнат, тие ни направија поголем проблем. Ги известивме надлежните во општина Кочани, а оттаму добивме одговор дека ќе се отстрани блокадата од патот, ама изгледа заборавија. Поради ова, граѓаните јавно прашуваат: Која фирма ја плати општината за овој проблем? Како можат да го блокираат патот и да си заминат? Лудница, ќе мораме сами да си го расчистиме патот ако и денес заборават да си ја довршат работата. Градоначалникот Љупчо Папазов во врска со проблемот изјави: Во најскоро време улицата ќе биде сообраќајно активна, а потпорниот ѕид ќе го направиме. Изјави градоначалникот Папазов.